Разрешувањето на судиката Весна Кичаец ги отвори старите рани на семејството Матиловски, кои 4 години неуморно ја бараат правдата ни судските лавиринти за убиството на нивниот син и брат Димитар, кој беше претепан до смрт на новогодишната ног 2016 година во центарот на Охрид, од српскиот турист Бојан Угреновик. Сестрата на Димитар, Цветанка, вели случајот со мојот брат од почеток беше премногу развлечен. Таа прашува и зошто се уште не е распишана меѓународна потерница по убиецот кој понатаму е на слобода. Случајот со мојот брат беше премногу развлечен. Сепак, благодарни сме како семејство што со пресудата на Врховниот суд се врати зрак верба во системот, но нас, на семејството, ништо не може да ни ја надомести болката од загубата, уште повеќе што е факт дека убиецот е се уште на слобода, а до овој момент не е распишана меѓународна потерница. Поради тоа што ја развлекла постапката до истек на законскиот максимум за притвор и практично го пушти српскиот државјанин да се брани од слобода, пошто тој избега од државава, судскиот совет вчера донесе одлука за разрешување на судиката која го водеше случајот. Инаку 27-годишниот Димитар Матиловски беше убиен на новогодишната ног во 2016 година пред кафе бар во центарот на Охрид. За убиството се гони српскиот државјанин Бојан Угреновик од Краљево, кој тогаш бил турист во Охрид и до смрт го претепал Матиловски. Во меѓувреме Угреновик избега од Македонија.